Благо намалување на цените на недвижностите очекува катастарот во следниот период. Ваквите прогнози се поради малата побарувачка наспроти големата понуда на станови во вториот квартал годинава. Од катастарот велат дека доколку продолжи растот на понудата, односно темпото на зголемување на бројот на ново изградени станови, неминовно е поевтинување на стамбениот квадрат. Како што покажува регистарот на цени, најмногу станови биле продадени во Аеродром, и тоа 264, со просечна цена по квадрат од 815 евра. Најпродавани станови во земјава се од 45 до 55 квадрати. Во овој квартал, согласно податоците од електронскиот катастар, имаме 2842 станови кои се непродадени и се нудат на пазарот со недвижности, додека во тек на градба се 7969 станови на целата територија на Република Македонија. Во првиот квартал од 2016 година беа регистрирани 2564 непродадени станови. Цените на становите по општини се стабилни, со флуктуација од плус-минус 3000 денари. Најскапи се становите во Охрид со просечна цена од 942 евра. Споредено со истиот период лани, поскапеле за 14.500 денари. Кај кириите поголем пад на цената за квадрат има во Куманово, каде лани се плаќало 170 денари, а годинава во вториот квартал 86 денари. Се регистрирани 3954 продажби со вкупна вредност од 8,2 милијарди денари или 133,3 милиони евра. Под хипотека се дадени 99.927 станови, односно 9,75 одсто. За споредба, европскиот просек е 30 проценти.